Почитувани гледачи, ја имаме честа први да ви посакаме среќна нова берикетна 2017 година од тимот на вашата регионална К3 телевизија. Се надевам дека ве наоѓаме во домашна атмосфера и во убаво и пријатно расположение. Точно време е за да погледот кон иднината, среќата и песната ги споиме во една целина, така да му дадеме епилог на ова наше прекрасно дружење. Го следите новогодишното матине на К3 телевизија. Започнуваме со мојата прва денешна гостинка, а таа е Софија Милошевиќ, виолинист. Добре дојде. Добро ве најдов. Софија, кажи ни нешто повеќе за тебе. Јас сум Софија Милошевиќ, учам во основното училиште Панче Пешев во Куманово и се занимавам со виолина скоро 4 години. Од каде љубовта кон свирењето на виолина? Љубовта кон музиката ја имам од уште на мали нозе, бидејќи татко ми се занимава со музика и имав можност секој ден, секојдневно да слушам музика, како тоа вежба и свири, и затоа имам љубов кон музиката, додека пак за виолината специфично љубовта ја добив од еден концерт на кој заедно присуствувавме со татко ми пред околу 4 години. Така, дали имаш земено учество на некои надпревари сега во скоро време? Па да, минатата година учествував на меѓународен надпревар, имав освоено прво место, општински регионален прво место и на државно ниво второ место за камерна музика. Така, да не должиме многу, да се релаксираме со прекрасните звуци на виолината. Повели. Благодарам Софија, благодарам од името на целата екипа на К3 телевизија што не удостои со оваа прекрасна мелодија и што ни го разубави овој прв ден во новата 2017 година. Благодарам на вас што ме поканивте. Продолжуваме, драги гледачи, по краткиот джингл со нашите следни гости. Останете со нас. Почитувани гледачи, еве сме повторно назад и ја продолжуваме новогодишната програма за новата 2017 година. Она што е новина во градот Куманово, а што сакаме да ви го испрезентираме, е дека оваа година на Бадник за прв пат во Куманово, дечињата ќе тропат на вратата на многу кумановци со нова бадникова или коледарска песна. По конкретни информации за оваа тема ќе добиеме од мојата денешна гостинка, госпоѓа Ружица. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Така, од каде иницијативата вака за возобновување на една ваква песна? Ова иницијатива не е наша. Таа песна веќе е снимена и како спот дечиња заедно со Ламбе Алабаковски од прилика пред некои 3 години, чинам дека беше. Ја снимија чисто да се актуализира песничката и да можат дечињата да научат една вистинска коледарска песна, една вистинска бадникова песна која што достојно го најавува Христовото раѓање, за да можеме Коледа, Леди и останатите да ги испратиме во заборав, а на нивно место уствари да ја ставиме песната која што
доликува да го објави, да ја објави радосната вест за раѓањето на Господа Исуса Христа. Така, зборуваме конкретно за песната Вечниот Бог. Вечниот Бог. Од каде потекнува оваа песна? Таа е византиска песна, која што е многу стара и која што традиционално некогаш се пеела, меѓутоа подоцна од одредени причини паганските елементи почнале да доминираат и почнале да се пеат песни од типот на Коледа Леде. Меѓутоа ние сега сакаме да го вратиме местото кое што таа си го имала некогаш и местото кое што и прилега и припаѓа и си го заслужува. Така, дали заедно со оваа песна одат некои пропратни елементи или пак некои символи? Практично ова е детска бадникова поворка. Тоа значи дека ние традиционалниот облик на празнување на празникот Коледе, како што народно си го викаме, односно бадник, го задржуваме, значи традиционалниот облик, меѓутоа му ги додаваме христијанските елементи кои што со текот на времето биле изгубени. Што тоа значи? Дека поворката од деца повторно се движи на начин на кој што сме навикнале да ја гледаме, меѓутоа во рацете сега носи покрај препознатливите торбички досега што ги имаат децата за да можат во нив да ги ставаат подароците за бадник. Најнапред ја носи Христовата пештера, една преубаво изработена пештера во која што е положен младенец од Господ Исус Христос и мајка му Пресвета Богородица. И која што, нели, символот ни е на сите многу јасен, бидејќи Господ се роди таму во пештерата, ја носат пештерата како главен символ, поворката најнапред оди со пештера, а понатаму сите дечиња во рацете носат и звездички. Звездите, поголеми, помали, тие сами ги изработуваат и се плот на нивната креација. Ја символизираат звездата, патеводителка на мудреците, кои што водени од неа стигнаа до пештерата за да се поклонат на младенецот и да му принесат дарови. Така, според културата и традицијата која што вие во моментот ние презентирате, каков треба да биде нашиот пристап кога децињата ќе дојдат кај нас на врата? Тоа е многу важен момент. Чинам дека се уште немаме доволно познавање за тоа како христијански правилно ете. Не е тоа правилно, туку ете да речеме богоугодно да се однесуваме кога дечињата ќе ни задзвонат на врата. Пештерата го представува внатре изобразен самиот Христос, значи постои и Пресвета Богородица и ние треба да се поклониме пред самата пештера. Тоа е поклон пред Господа, а не пред дечињата кои што дошле да ни запеат. Тие се ангелите, односно тие се предвесниците кои што доаѓаат да ни соопштат со песната, всушност ни соопштуваат дека Христос се роди. Значи ние се поклонуваме пред пештерата, а понатаму доколку ги знаеме стиховите од песната им се придружуваме на дечињата да ја испееме докрај. И понатаму доколку сакаат домакините може да им подарат на дечињата како и досега, бадникови колачиња, понатаму овоше или некои пригодни подароци. Многу интересен момент овде би сакала да го спомнам. Повелете. Во контекст на ова прашање е дека постои посебна една рецепта за бадникови колачиња кои што се прават во форма на бебе. Многу се интересни. Доколку гледачите се заинтересирани, може некако да ги информираме за тоа, за да може, нели, сите дури и подароците кои што ќе ги даваме на тој ден да си бидат прикладни, да си бидат соодветни на настанот. Колку време се подготвувавте за овој настан и каков беше одзивот? Ќе почнам од последното прашање. Одзивот е задоволителен, би рекла, со оглед на тоа што е ова прва година како во Куманово се организира. Останатите градови и поголемите, а веќе и помалите во Македонија го организираат, па да кажам, традиционално, неколку години, не сум сигурна точно колку, од прилика 4-5 може би. Така што, со оглед на тоа што сме прва година организатори, многу сме задоволни. Дечињата покажуваат голем интерес. Самиот интерес за да организираме ваков настан во Куманово и потекна од дечиња, тие во разговори изјавува желби дека би сакали во Куманово и во нашиот град нешто такво да се случува. Така што решивме, ајде ќе изорганизираме таков настан, па како за прва година сме задоволни. Дечињата се уште може да се приклучува, се уште има така, интерес. Така тоа е важно да го напоменеме. Е сега, колку години има најмалиот, а колку најстариот член? Најмалиот член има 3 години. А најстариот има околу 17, мислам дека, 16-17. Значи, ние на шега од тетка Оле преземено велиме дека сите се добредојдени од 7 до 17, меѓутоа имаме уште поголем распон, така што, значи, буквално сите што сакаат може да се придружат. И покрај тоа што ова е детска бадникова поворка,
ќе има веројатно ќе се прошараме малку и со возрастни од неколку причини. Прво заради тоа што помалите дечиња мора да бидат заедно, нели, со родителите придружувани за време на движењето, а второ е заради тоа што и големите исто така се радуваат многу на овој настан, па сакаат да споделат радоста со нас, а ние сакаме луѓе кои што се радуваат на Христовото раѓање, ги примивме, така што поворката ќе има и многу помалку возрастни, меѓутоа ќе ги има. Така, дали планирате ова случување да добие традиционален карактер, бидејќи заинтересираноста е во голем број, па да продолжите и следните години? Како да не, тоа е нашата намера, кога размислувавме да почнеме оваа да биде прва година, а понатаму да добие традиционален карактер, да ги следиме останатите градови во Македонија и да можеме и ние достојно секоја наредна година, секоја следна година да го пречекуваме раѓањето на Господ. Дали ви се забавни часовите по пеење? Е, тоа е исклучително забавно, можеби ќе имате прилика да ги прашате дечињата, тие се тие кои што најмногу уживаат, ама само навидум. Јас можам да ви кажам од своје лично искуство дека уште повеќе уживам и се радувам на секој еден час. Тие се толку топли срца кои што знаат да возвраќаат љубовта која што ми ја пружате за време на часовите по пеење, што дури е тешко, тоа нешто кое што е по својата природа неописливо да се опише со зборови. Навистина едно големо уживање. Така, меѓутоа ние ништо денес нема да ги прашаме дечињата, единствено со нетрпение очекуваме сите тука да ги слушнеме. Тие, драги мои, денес се овде кај нас во студиото. Добар ден, дечиња. Добар ден. Ба дали може да ја слушнеме новата коледарска песна? Да. Повелете. Дојде Адам да го преобрази. Свет, свет, свет си, пресвет Господи. Луѓе, радувајте се, играјте, ангели, веселете се. Свет, свет, свет си, пресвет Господи. Римникови тлене, Господ твој, царот на сите и владика. Свет, свет, свет си пред свет Господи. Мудреци од исток доаѓаат, дарови да принесат достојни. Свет, свет, свет си пред свет Господи. На се поклонат на Господа во пештера родениот. Свет, свет, свет си пресвет Господин. Кога сушна и роза настанот, целиот се потресе зломниот. Свет, свет, свет си пресвет Господин. Така вели на свештениците, кои му служат на Господа. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Кажете ми, мудри учители, каде треба он да се роди. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Од земен од бура на помисли, Јосиф на мисли да ја отпушти. Свет, свет, свет си пресвет Господин. Нојта пак во сонот слушна глас, ангел Господов му проговори. Свет, свет, свет си пресвет Господин. Зелен света твар се радува, торжествува и се весели. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Светлина на светот му засветли и тие во мракот ги осветли. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Сите на Христа да му пееме, он заради нас се воплоти.
Spasi gi Hristijanite, svet, svet, svet si presvet Gospodi. Благодарам Вечиња, ви благодарам од името на сите христијани. Изгледа дека оваа година навистина достојно и торжествено ќе го прославиме Христовото раѓање. Токму затоа што со нетрпение ве очекувавме и што не го разубавивте овој ден со оваа прекрасна песна, ние имаме едно изненадување за вас. Кај нас денес специјален гостин во студиото, освен Дедо Мраз, е и кловнот Шеги. Среќна нова година, дечиња! Среќна нова! Среќна нова! И Дедо Мраз, здраво! Како сте, дечиња, добри? Добри! Имате убави балони, гледам шарени, ама јас имам и поубави. Сакате да ви покаже кловнот Шеги неколку балони да ви направи за малите дечиња? Да. А трикови сакате? Да. Ке ме примите ли со вас таму во коледарите да одам да правам трикови и балони? Да. Така е, се разбира. Е, сега затоа ќе ви покаже кловнот Шеги. Значи, како се прават разни фигури од балони. За најмалите ќе направиме, а потоа ќе ви покажам некој трик. Значи, дедом раздели поклони, подароци, а кловнот ќе ги дели балончиња. Така, е, сега, за оваа мала лепотица ќе направиме едно мало кутре. Еве, гледајте сите како се прави кутре. Тоа кловно Чеги многу бргу го работи. Еве, дечиња, едно кутре. Браво! Повели! А за ова, најмалецка, ќе направиме едно срце, може? Да. Да, така е, може. За Дедо Мраз да направиме ли нешто? Да. Ако ни даде подароци. Така? Така што гледам дека овој Дедо Мраз е добар и за сите дедо ќе ни даде подароци, така е. Еве, одиме со едно срце. За Ева. Така, Ева е најмалиот член. Да, Ева е најмалиот. Така, Ева, повели. Браво, браво. Така. А за тебе еден меч. Може? Сакаш меч? Ке мора уште еден да направиме за еден, за да има да се мачува, така? Ке ми кажеш како се викаш во меѓувреме додека нашиот кловн го прави мечот? Како се викаш? Теофил. О, браво, прекрасно име имаш. Така, за Теофил, еден меч. Така, повели, а ти како браво, се викаш? Браво, Теофил. Давор. Како? Давор. Давор, еве, за Давор уште еден меч. За да можат со Теофил да се мачуваат. Повели. Благодарам. Браво. Ајде се на аплодис. Така. А сега сакате да ви покажам некој трик? Да. За да ме примите во вашата група таму со коледари, може? Може. Така, нормално. Е, сега специјално Шеги за овој трик, значи има специјално и магесна капа. Еве, значи на сите ќе ви покажам дека капава е празна и дека во капава нема ништо. Значи ја ставаме капа на глава. И имам тука, колку пинг-понг топчиња имам? Две. Две! Имам тука едно волшебно марамче. Еве, дечиња, погледнете, ека неам ништо тука. Дедо Мраз, имам нешто или неа? Нема ништо. Па нема ништо, така. Дали знаеме некој волшебен збор? Окус! Ајде сите заедно! Окус! Окус! Чирибу! Чириба!
Окус, покус, чирибу, чириба. Колкото топчин сега има? И па каде е другото? Абе, де добра, да не си го сокрил ти? Камо да видам? Камо зини да видам, пети. Да не би в уста некој? Не, не. Па немате? Каде? Го нема? Да. А да, го нема. Добро, да не имам јас во уста нешто? Не. Немам. Еве ова едно топче, значи, Шеги ќе го стави во уста. Колку топчиња извадив? Две. Сигурно? Два. Ајде, маќе стиот збор. Окус, фокус, чирибу, чириба. Окус, фокус, чирибу, чириба. Колку има? Едно. И каде е другото сега? Уште едно, нели? Две. Каде е другото топче? Абе, дедом раз, пак да не го сокрити? Сигурно е, дедом раз. Ајде, може би да провериме во мојата капа. Е, сега од каде испадна? Еве го! Значи едното и еве го и другото. Топче, дечиња. Браво! Сега ќе ме примите ли во вашата група? Да! Така е! Дедо Мраз, ти ќе ми дадеш подарок после? Да. Така, значи заслужено Шеги си доби подароци и си заслужено во групата со Коледари ќе оди. Дечиња, јас сум многу, многу радосен што ќе одам со вас, ќе ме примите во групата. Да бидете живи, здрави, уште една среќна нова година, Божичи празници и па да научиме некоја поубава песничка, ќе учите друга. Да. Така е, дечиња. А сега, довидување. Ајде, сите да мапнете на Шеги. Довидување. Чао, чао. Довидување од Шеги, но не и довидување од нас. По краткиот джингл, повторно се враќаме во студиото и продолжуваме со следната точка. Поглед на назад носи анализа, а поглед на напред реализација. Секогаш во чекор со времето е Балетското студио Ултра.
добре ни дојдовте, Невена и Лора. Здраво. Невена, не помина многу време од нашето последно дружење, зборувавме за концертот, но пред тоа би сакала да ми кажеш чие дело беше ова соло. Е, повака, ова кореографија е на Александра Димитриевска и Лори е една од најдобрите балерини во балетското студио Утра и таа има само 7 години, 7,5. И за прв пат имаше чест да настапува во Скопје на Натпревар и ова е незиното прво соло. Така, како помина вашиот концерт? Феноменално. Задоволни сме од нашите очекувања. Се беше супер, децата изиграа, задоволни се, родителите се задоволни, беше само ревијално и тоа е. Лори, дали ти се забавни часовите по танцување? Да. Многу ли го сакаш танцот? Јас пред себе сакала да ти се заблагодарам за тоа што не го разубави нашето студио денес овде. Колку време танцуваш? Две или три години. Така, од многу мала започна. Чија беше идејата да почнеш да танцуваш? Мојата од Градинка, па се прехолив там. Така. Да, имаше група во Градинка и таа таму играше и беше задоволна и сакаше да проба. Така, дали се бележи пораст на членовите во Ултра? Секако. Секоја година имаме се повеќе и повеќе. Тие почнуваат од помала возраст, 4-5 години, и така и остануваат. Така. Јас верувам дека овој настап на Лори на некој начин беше иницијална каписла за да многу луѓе кои што имаат дечиња и на оваа возраст, а се талентирани за балет, да се мотивираат и да ги вклучат во вашата програма. Кажи ми, колку години може да има најмладиот член? 4 години. Ние имавме еден член од 3 години, но 4 години минимум. Така, што е она ново што ни спрема Ултра за овој период? Бидејќи вие работите со полна пареа? Да, секако имаме надпревари сега во Сараево. Ке се одржи државно првенство во Куманово по танци. Ултра ќе биде организатор. И за тоа понатаму ќе објавиме, исто така за Европско првенство се спремаме во јуни и тоа е за сега. Така. Вие денес не сте сами во студиото. Да. Имате уште една прекрасна придружба, ќе проследиме уште една кореографија. Чие дело е кореографијата која следува? Па, оваа кореографија е моја, таа е стрит и ова е понова кореографија на која, со која што се појавувавме на повеќе надпревари и беше успешна. Така. Ги поканувам останатите прекрасни девојчиња да повелат во студиото.
Музика, забава, игра и смеја. Со најубави честитки ја започнавме новата 2017 година. Останете со нас, по краткиот джингл се враќаме со следните гости. Ширината и релјефот на нивниот талент постојано отвараат нови страници. Секогаш подготвени со нови кореографии и успеси се членовите на танцовиот клуб Динамик. Специјална гостинка кај мене во студиото, Тања Китановска. Добре дојде. Добро ве најдовме. Така. Тања, ајде кажете ни што е она најново што го подготвува Динамик овој период? Танцовиот клуб Динамик во неговата веќе 30 годишна работа во 2017 година, ке славиме 30 години, подготвува постојано нови работи. Како за танцови двојки, кои што се основата на овој клуб, латиноамериканските и стандардните танци, така и формации, зумба кореографии и се она што го носи богатиот музички, се тоа она што го носиме нели како талент за од латиноамериканските и стандардните танци. Дали би се веруваше дека овие девојчиња еден ден ќе бидат ваша најголема гордост? Многу членови помина, сите се голема гордост на Динамик,
постојано заминуваат поради други обврски надвор од државата или нели се разбира работно искуство и така натаму, но се враќаат. Се враќаат заради здружење, се враќаат она нели незаборавно дружење што го има секогаш клубот. Како се појавуваат нови, секогаш се мои најдраги ученици, секогаш се мои добри таленти. Ги има многу, значи тука се само дел од танцовите двојки. Се разбира, има многу за усовршување, има многу за напредување. Идеја која што преминува во дело. Чие дело е оваа кореографија? Оваа кореографија е моје и на моите две соработнички, Јулија и Кети Пауновска. Постојано работиме на нови кореографии, секој бодове надпревар, секој државно првенство и меѓународни си бараат и нови кореографии, така да постојано се појавуваме со нешто ново, но сепак работиме на оние, па ќе кажам, самба, чача, румба, пасодобле, джадик, како и на англискиот валцер, тангото. Сепак тие кореографии се оние кои што се носители на танцовиот клуб Динамик. Така. Колку време ви е потребно за да изреализирате една кореографија? Колку време траат обично оние подготовки? Во двојки траат побрзо. Формацијата секогаш си бара, зависно колку девојки, група, до 6-7 девојчиња или формација може да постигне и до 25 девојчиња. Така да, сето тоа си бара време, работиме и индивидуални часови, работиме и групни часови, но ние месечно имаме секогаш по еден надпревар, така да земеме една средина дека 20-тина дена се некаде доволно време за да може да се подготви нешто. Порано некако танцувањето на машките членови во овие танци беше табу тема. Сега мислам дека веќе се скршени предрасудите. Па не би кажала. Во некои моменти да, за оние кои што го сакаат танцот го сакаат, ниту родителите, ниту никој друг не може да влие на нивната одлука, што е за мене нели голема радост, но сепак дали во нашиот град, но мислам дека тоа е проблемот и во цела Македонија, постои мал број на машки заинтересирани, така да и поради тоа девојчињата остануваат за да вежбаат во формации како групи, како формации, латиноамерикански стандарни танци. Така, од колка во возраст препорачувате да почнат дечињата да се занимаваат со овој танц? Бидејќи, надпреварите почнуваат со полни 8-9 години. Убаво е со полни 6, евентуално, нели, во годината која што полнат 7, да се запишуваат на овој вид на танци, бидејќи бара моторички способности, многу координација, усогласеност со другите девојчиња или со партнерот евентуално, така да јас советувам прво било како вид на друг балет, модерен или класичен и веќе со, па ќе кажам, со 6-та година, 6-та, 7-та да се запичуваат и на овој танц. Но ние во клубот прифаќаме и помали возрасти, значи имаме и 4 и 5 годишни, за нив имаме специјални групи музики кои што се за деца, значи балончиња, слончиња, мечиња, миксер, кои што ги подготвуваат за она што следува понатаму, значи да ја слушаат музиката, да се координираат со партнерот. Тоа трае околу една година и после веќе тие се подготвени за нешто посериозно. Така, во кој период од годината вршите уписи? Септември. Секогаш тоа е септември и нормално во февруари имаме некои или некои се враќаат од постарите што играле, па се враќаат, или пак имаме премин многу често нели од модерен балет на танци, пак и обратно. Така да ние сме секогаш отворени, но главниот упис е во септември. Така. Со вашата точка го збогативме ова денешно дружење, но тоа не е се. Имаме уште една точка, па да ја погледнеме. Така. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking on the fireplace. Santa Claus will make me happy with the toy on Christmas Day. And I just want you for my own, more than you could ever know. My wish come true, baby, all I want for Christmas is you. You, baby, no, I won't ask
much know. I just wanna see my baby underneath the mistletoe. And I will make a list and send it to Liverpool for Saint Nick. And I won't even stay away to hear those magical reindeer click. And I just need you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Baby, all I want for Christmas is you. Нов проект на Катри телевизија, кој ги импресионираше сите, од најмалите до најстарите, односно, кој не знае за старосни граници, е Приказните на баба. По тој повод, специјална гостинка денес во студиото, господја Бубе. Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Сите сме тука на број. Така. Што спремивте денес специјално да им прочитате на овие прекрасни дечиња? Па мене ми е многу драго што ги гледам волка број, што сите се убаво облечени, сите се весели. Ке им прочитам една убава приказна. Не мора да биде новогодишна, бидејќи да мразе на секаде околу нас и на секаде околу нив, но убава поучна приказна. Повелете да ја слушнеме. Благодарам. Вака. Една старица секоја вечер седела со своите внуци покрај огништето, од која се ширела пријатна топлина, и им раскажувала приказни, како сега јас на вас. Таа им рекла: «Јас постојано ви кажувам бајки. Сакам оваа вечер вие мене да ми раскажете понешто». Старицата сакала да види дали внуците научили нешто убаво и поучно. Првиот внук се пофалил дека знае убава приказна и почнал. Вака. Се надпреварувале сонцето и ветерот, кој од ниве посилен, и ветерот рекол: «Јас сум посилен. Ке направиме вака. Е не еден човек на патот, да се обложиме кој прв ќе му го соблече палтото, тој ќе го добие облогот». Така рекол и почнал да дува што е можно посилно, но не му го свлекол палтото на човекот, току овој уште повеќе се обвиткал да се заштити. Наред дошло сонцето. Тоа почнало да грее, станало многу топло, и човекот почнал да го свлекува палтото, па кошулата, и најпосле влегол во реката да се разглади. Така сонцето победило. Старицата била многу задоволна, очекувајќи второто внуче да почне да раскажува. И тоа почнало вака. Се договориле две птици да се надпреваруваат. Која од нив може подолго да лета, ако во клунот секоја од нив носи торба со иста тежина? Првата птица ја наполнила својата торба со волна, знаејќи дека е лесна, а втората ја наполнила торбата со сол. Така летејќи, небото се затемнило, почнал дожд, и водата ја растопила солта. Ја растопила солта во торбата на втората птица, и таа станала лесна. Торбата на првата птица се наводенила, волната се наполнила со вода, станала тешка и птицата морала да слета на земјата. «Мудроста тука е голема, бабичке», рекол внукот, а старицата само се насмевнала. Третото внуче започнало. По пат оделе волк и лисица.
и на една ливада здогледале еден конј. Како се вика ово животно, досега го немал видено, прашал волкот. Ајде да го прашаме, рекла лисицата, знаејќи дека ќе го надмудри волкот. Се приближиле до конјот, прашувајќи го за името, а овој исплашен за својот живот, знаејќи со кого има работа, им рекол: «Јас не знам, ама името ми е напишано од оздола на копитото. Ако сакате да дознаете, прочитајте го». Конјот го подигнал копитото, но лисицата, знаејќи што ќе ја најде, рекла: «Јас не можам да прочитам. Буквите се многу ситни». «Јас можам», рекол волкот и се доближил до копитото. Конјот силно го ритнал и побегнал, а волкот останал да лежи на земјата. Лисицата, задоволна, си го продолжила патот. Старицата се насмевнала и рекла: «Внучиња мои, моето задоволство е големо, затоа што, раскажувајќи ви секоја вечер, ве научив да ја најдете мудроста и поуката во секоја приказна. Но сето ова што сега се случува не е бајка. Навистина дојде новата година. Од секоја приказна на љубави се сеќавањата што се зад нас и што биле убави. Уште колку убави сништа ќе се случат во годината која доаѓа. Во овој миг нека оживеат сите приказни. Со нив нека ви се остварат сите желби. И, драги мои деца, нека ви е сречна новата година. Благодарим. Ајде сега, гушнете ме сите. Мили мои. Почитувани гледачи, тука некаде го заокружуваме изданието на новогодишното матине на К3 телевизија. Се надевам дека придонесовме за вашето добро расположение. А како шлак на тортата, односно на крајот на денешното издание, специјален гостин кај нас во студиото е Дедо Мраз. Па каде си, Дедо Мраз? Добре дојде. Цел ден те чекаме. Овие дечиња беа многу добри во текот на целата година. Имав многу обрски да им однесам поклони на сите добри дечиња. Така. Е, сега те чекаат специјално за да заедно со тебе испеат една новогодишна песна, а севкупно да тоа на некој начин биде и поздрав за нашите гледачи. Сретна нова година на сите дечиња и на сите луѓе из целиот свет. Одиме со песна, драги. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. So go it while you're young. Take the girls tonight and
a sleighing song. Just get a bobtail nag, 240 for his speed, then hitch him to